Како да се подготви докторска дисертација и како истата најдобро да се презентира. Ова, меѓу другото, беше објаснето на денешниот прв семинар за докторанти, организиран на Медицинскиот факултет при УГД. Собирање на литература, формирање на датабази, што значи следливост на пациенти, што значи следливост на резултати и што значи статистичка обработка на податоците и која е користа од добиените резултати во клиничката пракса на секој лекар. Тенденцијата на УГД е следење на европските трендови со намера да се биде достоен член во Европската асоцијација на универзитети. Креирање на едно општество кое се базира на знаење, во кое науката и докторатите и докторантите имаат една огромна улога во смисол на линк и поврзување на знаењето, истражувањето и иновативноста. Има огромен интерес помеѓу нашите студенти и кандидати кои што се заинтересирани, нели, за овие докторски студии. И пак ќе речам, веќе имаме многу квалитетни кандидати кои што веќе многу напреднале во науката и во истражувањето. Очекуваме дека оваа тенденција и понатаму ќе остане иста. Третиот циклус на студирање го врши Школата за докторски студии при УГД, а на денешниот семинар беше представена првата генерација на докторанти од Медицинскиот факултет.